Подготвувајќи се за пролетниот дел во Третата фудбалска лига Исток, екипата на Китко Пехчево вчера го одигра првиот контролен натпревар. На стадионот во Дојран противник им беше екипата на второлигашот Хоризонт од Турново, кој заврши со победа на нашиот третолигаш, изразена со резултат од 2:0, полувреме 1:0. Стрелци на головите за Китко Пехчево беа Андреј Симевски и Марио Филиповски. Тренерот Трајче Сенев шанса им даде на сите играчи, односно во првиот дел играше една, а во второто полувреме играше сосема друга постава. Серијата пријателски средби продолжува во сабота, 4 февруари, кога на теренот со вештачка трева во Белобрадо ќе се сретнат Китко Пехчево и екипата на Вардар од Неготино. Од понеделник, 6 февруари, фудбалската експедиција на Китко Пехчево ќе замине на 11-дневни подготовки во спортскиот комплекс Истатов во Дојран. Во тој период таму веќе се закажани и ќе се одиграат контролни средби со екипите на Кожух, Земун, Борец и со Беласица.